Овој документ е полномошно со кое кумот на Димитриевски, Драган Митевски, му дава овластување на Лидл да постапува за измена на ДУП-от. Сѐ уште молчи Максим што тоа им е ветено на советниците на ДУИ. Му даваме уште еден ден, а потоа ќе го објавиме и неговиот договор и за оваа работа. Но според наши информации, скандалот не завршува тука. Прашуваме дали е вистина дека постои друг договор помеѓу кумот на Максим, склучен со Лидл, во кој тој се обврзува да издејствува измена на тој ист ДУП во рок од 2 години. Дали е точно дека согласно овој договор тој, иако ги наплатил сите 600.000 евра, смее да користи само 180.000 евра, а останатите 420.000 евра мора да бидат на сметка и дека може да ги користи дури по реализација на договореното, односно измената на ДУП-от? Наши информации се дека има итно и неодложно барање за ова. Бараме институциите на прогонот, јавното обвинителство и антикорупциска да постапат најбрзо што е можно. Борецот за правда и лут ривал на ДУИ Димитриевски ниту е борец за правда, ниту се бори против ДУИ.